Во акумулацијата Калиманци досега имало акумулирана 113 милиони метри кубни вода, што претставува доволна количина вода за целата наводнителна сезона. Целокупната каналска и дистрибутивна мрежа од хидросистемот Брегалница е подготвена за испорака на водата до крајните корисници. За полињата во атарот на Кочанско Оризари вода ќе биде пуштена на 7 април, Благовец, за што ќе бидат користени водите од Оризарска и Кочанска река, изјави Гоцев, директорот на Водостопанство Брегалница од Кочани. Според планот, Водостопанство Брегалница ќе наводнува 9000 хектари, од кои најмногу 500 хектари се под ориз, а останатите површини под останатите земјоделски култури. Инаку, претставници на Водостопанство во наредните три дена ќе имаат средби во населените места Прибачево, Кучичино, Истибања, Јакимово и Виница. Земјоделците продолжуваат со склучувањето на договорите за користење вода за наводнување од хидросистемот Брегалница. А паралелно со овие активности ги подготвуваат и нивите за сејдба и прифаќањето на водата од системот.